Денеска, за прв пат на економскиот факултет, организираме хибридно предавање со мала група на студенти, каде што имавме 5 студенти присутни во предавална и останатите 12 студенти беа присутни онлайн преку платформата на Teams на Microsoft. Значи, идејата со ова предавање, нели, да се спремиме за иднината на образованието, е токму тоа хибридното предавање, каде што и предавачите и студентите ќе имаат можност да изберат дали ќе бидат присутни во предавална или ќе го слушаат предавањето од својот дом, може би на патување, во авион, во автобус, на одмор, на кафе, било каде. Значи, работењето од дома и образованието од дома е нешто што, да кажам, со години се подготвува, меѓутоа, благодарение на COVID-кризата, забрзано се применува. И ние се уште сме во ковид криза, ми тоа веруваме дека штом ќе заврши, ќе се отворат можности да за хибридна настава на ниво на цела држава и истото законски да се овозможи. Како и да е, додека ковид кризата, ќе гледаме што повеќе да применуваме хибридна методна настава, со тоа што студентите ќе имаат можност да одберат дали ќе дојдат во предавална на факултетот, кој што две години веќе е празен. Денеска првпат студентите кои што се запишени 2020 година има можност да дојдат во предавална и да се видат со професорот, што според мене е, како кажам, голем хендикеп за овие генерации и сега тука сме заедно тој хендикеп да го надминеме. Професоре, дали тоа значи дека всушност овие воведувањето на овие технолошки новитети и можности не е поврзано само со ковид кризата, туку дека во иднина би било и дел од образовниот систем и би требало да биде? Па не е поврзано затоа што има универзитети, како да речеме Феникс универзитетот, кој што уште одамна овозможува целосна онлайн настава и високо образование, факултетска диплома, каде што целиот процес со образование, сигурно има и други универзитети, се одвива токму онлайн. Сега со ковид кризата, буквално сите универзитети широм светот беа принудени да имаат онлайн настава. Значи, ние, како универзитет Гоце Делчев, во нашата држава сме пионери во многу области и ние бевме спремни да преминеме веднаш онлайн, со тоа што сега предизвикот е малце и поинаков. Значи, ние во тој процес ги видовме и слабостите на онлайн наставата. Еве, директно ќе кажам, значи, испитувањето каде студентот се наоѓа дома и, како кажам, има било какви можности да не полага одговорно, да се изразам, заклучуваме дека сепак барем процесот на полагање треба да се одвива во предавално со присуство на професори, асистенти и така натаму, за да се овозможи еден реален образовен процес каде што студентите ќе бидат мотивирани да учат и навистина да стекнат знаење. И во тој смисол хибридното образование е иднината, затоа што онлайн образованието, чистото онлайн образование, има некои недостатоци. Едниот го кажав, значи, можноста да се запознаат студентите меѓу себе кои ќе дадат на предавање е многу значаен дел од студирањето, меѓутоа и можноста, нели, да се спроведат реални тестирања во реални услови во предавална се многу битен елемент од самиот процес на образование. И во тој смисол не би кажал повеќе, мислам дека доволно јасно е со која цела е спроведено денешното хибридно предавање и како гледаме кон иднината.